Илија Карајанов. Вероника. Никогаш не ќе ја заборавиме Вероника. Доаѓаше во бистрите утра, како верба, како јагне, како крик, а нејзината мајка имаше два живота. Еден за себе, друг за Вероника. Имаше две души, две сонца, две сенки. Имаше тага и радост. Над плеките на мајката слегуваа умората, пладнето и ноќта, а таа на ведната на разбојот како над извор разместуваше конци, претрчуваше мигови, создаваше светови. Ги скротуваше љубовниците, што како разбеснети коњи доаѓаа до плодовите на Вероника, а не можеше минливоста да ја скроти. Очите на мајката беа разден, беа мудрост и тајна. Додека пред порти говореа знаени и незнајни, во нејзините соништа се населуваше детството. А луѓето ја очекуваа вистината за Вероника, за патувањата и селидбите. Вероника знаеше да раскажува, да раскажува за љубовта, од звуци, страсти и мигови, за гармушката и потпрената порта, за прворожбата и прелагата, за пумпунците и војниците. А нејзината мајка имаше два живота, два сонца, две сенки. Оти Вероника и мајка ѝ, тие двете, два живота, два сона, го претрчуваа мигот, оплодуваа зрна, создаваа леб и така си го векуваа векот.